Јавното предпријатие Стипион ги интензивира уредувањето на тротоарот во населбата Мазги во непосредна близина на Средното медицинско училиште Јане Сандански во Штип. Се наоѓаме на улицата Мирча Ацев кај Средното медицинско училиште Јане Сандански, каде започнавме со уредување на тротоар со павер елементи на површина од 170 метри квадратни и со вкупна вредност од околу 400.000 денари. Уредената тротоарска површина ќе значи поголема безбедност не само за учениците, но и за граѓаните кои живеат во овој дел од населбата. Очекуваме работата да биде завршена за една недела, а во следниот период се предвидени повеќе активности од овој тип на различни локации во градот.